Со прогласување на победниците во одделни категории и со врачување на наградите, во Кочани заврши 53-то издание на Драмскиот аматерски фестивал, кој што од 29 мај до 3 јуни се одржа во Кочани. На сцената на Центарот за култура Бели Мугри беа прикажани 13 представи во официјалната конкуренција од Македонија и Србија. Жири комисијата во состав магистер Димчо Николовски, режисер, Андреа Голуб, драмски уметник и Венцо Димитров, сценограф, одлучи гран при наградата Васил Кьортожев за најдобра представа да ја додели на представата илустрации за тоа како идејата го запрепастува човекот кој не е спремен за тоа. Во изведба на актерите од театарот при Младинскиот образовен форум од Скопје во режија на Наталија Теодосиева и Јаков Спасов. Дојдовме и до последната вечер на фестивалот, 53-ти поред, во Кочани, мощна успешна недела, 13 представи, 4 детски и 3 придружни манифестации. Ме радува фактот дека од година во година имаме се повеќе и повеќе публика. Кочани градот, како домакин, покажат извонредна љубителска појавност на секојдневните представи. Оно што е интересно за овој проект е што ми е посебно драг на сите нас поради тоа што многу лично некако го доживуваме целиот процес низ кој работевме изминативе месеци и да се презентира некоја идеја, некоја приказна и некоја мислење, став наш за средината во која живееме е навистина прекрасно истото да се прими онака како што беше примено од страна на публиката во Кочани. Почнавме од ништо. Буквално се собравме само една екипа, можам да кажам, љубители на театарот и сега дека после 3,5 години дојавме до гран при награда на ДАФ е прекрасно чувство. Во чест на наградените се одржа и ликовен перформанс на Сергеј Андреевски со музички хепенинг под наслов «Ние запирка другите».